Мене, дечки, ме кара. И знам дека досаѓам со најавава. Знам, знам, на Давид Блек последниот настап. Сакам да кажам да дојдете сите, ме кара. Еве сега имам, значи, запишано што треба да кажам, зашто менаџерите мене ме искара. Ме кара, многу ме кара. Ми пишуваат, ми се терат. И сега морам да ги набројам, не сум кажал нешто како што треба и мене они ме кара. И сега ја треба да правам уште една најава. И сега правам уште една најава. Првен треба да го спомнам менаџерот Горјан Оровчанец. Оровчанец. Брат, извини ако ти го касапам името, ама Горјан Оровчанец е најдобар менаџер после мен. Друго, не сум кажал дека бендот што ќе свири се вика, значи, бендот свири, Антонио Пеовски пее и бендот ќе свират српско по желба на менаџерот Горјан. Таму ќе има диџеј, диџејот ќе биде диџеј Биос, значи феноменален диџеј. Загревањето ќе го прави Дио, значи Никола Дио Петковски, значи го знаете Дио, натик Дио. Дио ќе загрева и после идеме ние со Давид Блек. И Давид Блек ќе пее. Ќе рапува и пее. Ќе пее и рапува. Како звучи бој. Таму ќе бидат Винкут, вероватно. И речем: Брат, може ќе дојдам. Не знам, ќе видиме, брат. Гепе ми рече: топ, супер, таму сум. Гепе е таму. За Борнео не знам. Јавно го повикувам Боби да дојде, ако сака, и ќе ти пишам, брат, да дојдеш. Ако сакаш. Те молам, дојди, ќе си поминеш многу убаво. Мојата менџушка. И тоа, сакам да ве повикам на последниот настап, да почнеме сериозно. Сакам да ве повикам на последниот настап на Давид Блек. Ќе биде супер журка, имаме голем репертоар. Ќе направиме топ журка, ви ветувам. Значи дека ќе правиме топ журка. Дојдете, стварно ќе биде супер, ќе си поминете многу добро, ви ветувам, значи нема да ве разочараме. После останете на Антонио Пејовски, Антонио Пејовски и бендот. Останете на него, ќе има српско, на ова, знаете, таа Плава циганко! И така натака. И ќе биде многу добро, имате фри камиказа шот со 150 денари, плаќате влезници, добивате без пари пијачка, пијачките имате ако сакате сокче, ако сакате алкохолен пијалок, не сум известен за што ќе бидат, ама знам дека имате фри камиказа шот. И не такви згодни што се шетаат меѓу вас и држат еден послужавник и ти викаат: „Девојче, дечко, сакаш да пиеш камиказа?“ И ти викаш, ако си машко, викаш: „И цуци, ај дај едно да џапнеме.“ Па, вика, тоа. А ако си женско, ка: „Ти, ај дај едно ќе пробам.“ И као, шала на страна. Као дојдете, стварно многу убаво ќе си поминете. Најавени се многу луѓе дека ќе доаѓаат, така да фатете си место, дојдете, настапот е од 8, бидете таму у 8, за да можете да си влезете, да си фатите место, резервирајте си, ќе имате линк у дескрипција да си резервирате. Знам дека досаѓам со најавиве и дека сум многу досаден, али мене нонстоп ми се дерат и ми штрчи влакно и мене нонстоп ми се дерат, зашто тоа ја не сум правел добри најави. И се извинувам што не правам добри најави. И имам горе баклави. Не, стварно, сега без заебанци, дојдете ќе си поминете многу добро, најавени се дека ќе има оние што димат, бакли, ќе димиме, има smoke machines, ми кажа, ќе биде пола тако од овако, ќе има женски што се шетаат меѓу вас, тие што ви прават. Као, нема да бидат разголени, така да не се секирајте. Нема да бидат многу разголени. Не, се шалам. Ќе се шетаат со послужавници, може да си земете, но тако камиказа. Алкохол има многу него, така да не ви препорачувам да испиете многу од нив. Имате сокчиња, стотка ви се, ако не ви стигнало тоа првото, стотка ви се сокчињата. И сакам да ве поканам да дојдете и дојди, брат, дојди, да видиш како се поминал последен настап на Давид Блек. И фала многу што го гледавте видео и не знам зашто се накупчив, али фала многу што го гледавте видео и дечки, знаете ли што? Се гледаме у следно видео.